Луѓето често го пцујат времето. Овој ден е лош. Зошто се случува ова? Но вистината е дека сѐ е во рацете на Аллах Аззе ве Џел. Во Куранот Аллах вели: "Вал аср, иннел инсана лефи хуср. Илла лезина амену ва амилу салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр." Се колнам во времето. Навистина човекот е во загуба, освен оние кои веруваат и вршат добри дела и си ги посочуваат едни на други вистината и трпението. Сура Ел Аср, 103, 1 до 3. Абу Хурейра радијаллаху анху пренесува дека пророкот салаллаху алејхи ве селлем рекол: "Јасуббу бену Адам ад-дахра, ва ана ад-дахру, бијади лејлу вен нахар." Синовите на Адам ме навредуваат. Тие го пцујат времето, а јас сум времето. Во моја рака се ноќта и денот. Сахих Бухари, хадис 4826. Сахих Муслим, хадис 2246. Сѐ што се случува, дожд, сонце, денови, сезони, е со знаење и мудрост на Аллах. Не го пцуј времето. Прифати го, учи од него и користи го мудро. Лајкни, сподели и следи за повеќе духовна инспирација.